Унапредување на положбата на жените и нивното сѐ поголемо учество во подготовките на ДУИ за престојните парламентарни избори. Ова беа дел од главните точки во обраќањето на претседателот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети на состанокот на Форумот на жени од оваа партија што се одржа во Тетово. Изборите што претстојат се многу важни и јас не се сомневам во победата на ДУИ. Имавме многу тежок мандат во изминатите две години и не сакам ваквите состојби да се повторат. Но да го заборавиме тоа што поминало и да мислиме и да се бориме за тоа што доаѓа. Можевме и повеќе да направиме ако немавме криза наметната од центри што не ни сакаат добро. Ние не градиме фабрики, но носиме закони што ја подобруваат состојбата во земјата. Сакам да се обратам и кон помалите партии кои во последно време многу не омаложуваат како ДУИ. Јас би им порачал да не се занимаваат со нас, туку да ги претстават нивните програми, да видиме дали и каде се тие подобри од програмата и платформата на ДУИ, што е изработена од врвни, надворешни и експерти од партијата. На Форумот на жените од ДУИ во Тетово се обратија и претставнички од нивните ограноци во Дебар, Охрид и Куманово, градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи и шефот на изборниот штаб на оваа партија Беким Незири.